Италијанската компанија Кимера подготви вистински десерт за автомобилските сладокусци. Идејата им беше да му одадат почит на рели монструмот Ланчија 037 од 80-тите години, кој заради промената на правилата не успеа да се круниса како заслужува. За развојот беа ангажирани инженерите кои некогаш работеа на оригиналот, заради што овој автомобил со право може да се нарече негова модерна реинкарнација. И самиот дизајн недвосмислено укажува на тоа. Кимера Ево 37, како што е наречен, предизвикува возбуда уште само кога ќе се погледне, без да се знае дека е задвижуван со 2,1 литерски мотор со два компресора и 500 конски сили. За нивни пренос на задните тркала е задолжен 6-степен мануелен менувач, а лесната конструкција од карбон, кевлар, алуминиум, титаниум и челик ветува ултимативни перформанси. Бројките не се соопштени освен една, дека ќе чини 480 000 евра. Ќе бидат направени точно 37 примероци, чија испорака ќе стартува од септември.